Добро ви вечер. Добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува, па, навистина прилично голема сума, над 36 милиони 700 илјади денари. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. А откако ќе ги поздравам членовите на комисијата, можеме и да започнеме. Добро вечер. Вечерва Билјана ни е претседател. Дали е сѐ во најдобар ред и дали можеме да го стартуваме ова најново лото извлекување, Билјана? Благодарам, Маријана. Сѐ е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста на двете игри на среќа. Може да започнеме на твој знак и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Така е, да се надеваме дека вечерва ќе славиме за седумка или пак за некоја вредна лото или пак Џокер добивка. Подгответе се и вие. Одиме со џингл. Така можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 50-то коло е 3 милиони 333 870 денари. Има одиграно 111 129 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 666 935 денари и фондот за седумка над 36 милиони 700 илјади денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. А да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Во очекување сме на првиот вечерашен број. Ова наше најново лото издание го започнуваме со бројот 36. Заокружите го бројот 36. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 26. Заокружете го бројот 26. 36 и 26, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 8. Запишете го бројот 8. Го извлековме бројот 8. Три броеви, 36, 26 и бројот 8. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Имаме добивки со четири погодоци, 63 четворки. Одиме понатаму, на ред е петиот број. Заокружете го бројот 15. Петиот извлечен број е бројот 15. Овој број ни донесе седум петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, тоа е бројот 9. Запишете го бројот 9. Овој број ни носи доста добивки со четири погодоци и 23 петки. Шестка сѐ уште нема. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 17. Заокружете го бројот 17 и овој број ни донесе една шестка и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 36, 26, 8, 6, 15, 9 и бројот 17. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 8, 9, 15, 17, 26 и бројот 36. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва имаме една шестка со вредност од 413 747 денари. Со пет погодоци имаме 102 добивки со вредност од 3477 денари и со четири погодоци имаме 1616 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 37 милиони 100 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шеска, многу петки и многу четворки. На оние кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно издание. Бидете постојано со нас. А пред да продолжиме понатаму, сакам само да ве потсетам на нашиот Juicy Cash Jackpot. Овој џекпот можете да го освоите доколку кликнете на megawin.mk, како што можете и да видите, значи, џекпотот изнесува моментално над 13 милиони 500 илјади денари. Доколку сакате да бидете милионер, знаете што треба да направите, да го посетите најсреќното место, тоа е megawin.mk, онлайн платформата на Државна лотарија, влезете во светот на онлайн игрите на среќа. А сега, драги мои, можеме да ја проследиме и анкетата која што ја направивме во Куманово. Да видиме колку кумановчани веруваат во игрите на среќа, кој е нивниот омилен инстант лоз, што велат за игрите на среќа на Државна лотарија, како за играта Лото 7, така и за инстант лотаријата. Со Хороскоп, новиот инстант лоз на Државна лотарија, до богат фонд на добивки и понуда на пет премии по 500.000 денари, 10 добивки по 100.000 денари, 15 добивки по 50.000 денари и други помали парични добивки. Најновиот член на семејството на инстант лотаријата на Државна лотарија ги комбинира астрологијата и нумерологијата, па играчите може да уживаат во забавна потрага по истоветни симболи и броеви со добитните симболи и броеви, кои што се кријат во полето за гребење, и да добијат дури четири добивки на еден лоз. Големи парични добивки ги очекуваат граѓаните и со веќе добро познатите инстант лозови Калинка и Златна треска. Ги прашавме кумановци колку често ја предизвикуваат среќата со новите инстант лозови од Државна лотарија. Скоро секој ден ја предизвикувам среќата со Калинка и со Златна треска, не само затоа што Калинка ми е омилено овошје, особено, а во последно време ја предизвикувам среќата со новиот лоз Хороскоп, што значи дека не ја предизвикувам само среќата, туку и ѕвездите. И можам да кажам дека ми се наклонети во последно време. Барем влогот го добивам. Препорачувам на сите да играат. Особено новата, да го пробаат новиот лоз Хороскоп. А Калинка и Златна треска постојано, се разбира. Што тоа е лотарија на Македонија. Таму секогаш се добива. Секоја недела практикувам да ја пробам својата среќа во животот преку овие интересни содржини од Лотарија на Македонија. Секако сите постојано ги играм, меѓутоа во последно време најповеќе Хороскоп. Се надевам дека еден ден ќе станам среќен добитник, затоа што Лотарија на Македонија дава многу интересни содржини, многу интересни награди, интересни игри и препорачувам од срце на сите да ја пробаат својата среќа, затоа што во животот никогаш не се знае кога ќе станете добитник. Среќата треба сами да си ја побарате. Инстант лозот Калинка во својата понуда има седум премии по 700.000 денари, 15 добивки по 70.000 денари и други парични добивки. Инстант лозот Златна треска содржи пет премии по 585.000 денари, 10 добивки по 100.000 денари, 15 добивки по 50.000 денари и други парични добивки. Државна лотарија, како општествено одговорна компанија, потсетува на обврската за одговорно учество во игрите на среќа, кои што не се наменети за младите под 18 години. Предизвикајте ја среќата, но секако играјте одговорно. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни до самиот крај. Така можеме заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 461.460 денари. Фондот на добивки е 230.730 денари. Вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.840.000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг. Џокер, пријатели, вие сте на ред. Со среќа. Ајде, во исчекување сме на среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 3. Вториот број е бројот 3. Третиот број е бројот 7. Па запишете 0. Претпоследниот број е бројот 2. И последниот број е бројот 5. Ова е комбинацијата. 337025. 337025. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Што имаме вечерва? Со четири погодоци, две добивки со вредност од 15.249 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1089 денари. Со два погодока имаме 263 добивки со вредност од 116 денари и со еден погодок имаме 2608 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 1 870 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Не заборавајте, секоја среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат. Довидување.